Кршењето на крстовите од православните гробишта во Кучани предизвика немир меѓу жителите, роднини на починатите. Крстовите се украдени на повеќе од 90% од гробовите кај новиот дел на гробиштата, а луѓето забележале непосредно пред задушница кога отишле да ги измијат гробовите. Вознемирени се затоа што довербата се губи меѓу луѓето. Досега, освен крадење на цвекињата, поголеми инциденти немало, но сегашниот проблем многу ги вознемири граѓаните, од кои некои и ги виделе сторителите на делото. Бидејќи ги искршиле, се предпоставува дека ги крадат за огрев. Освен болката за своите починати, сега на граѓаните ситуацијата дополнително и финансиски им е отежната. Прво што приметив беа расфрлани тука сите вазнички цвекиња тие работи, ама си помислив дека е од ветерот, да, дека во вторникот дуваше многу ветер како и се. Меѓутоа потоа приметив дека го нема крстот на гробот на татко ми и тргнав надолу по нели по патеката да видам да не случајно го однел ветерот надолу. Меѓутоа кога тргнав надолу приметив дека скоро сите крстови, 90% од крстовите на гробиштата ги немаше. И ми стана чудно дешто што всушност се случило со крстовите и во тоа време дојде и соседот овде што е до соседниот гроб и го прашав комшија да не знае случајно што се случило нели со крстовите и тој ми каже вика не барајте за џабе крстовите вика ги нема сите вика ги однесоа вика жамени луѓе вика тие сите редом ги собраа крстовите ги скршија ги ставија во една количка и ги однесоа. Тој рече вика ги скршија, тој им рекол што правите, рекол што ти е тебе, гајли и си одминале, ги ставиле во количка и ги однеле. Најверојатно е за огрев се, а дека ладно беше тие денови, може и за тоа да е. Граѓаните повикуваат на поголема одговорност на службите во комуналното јавно предпријатие Водовод. Сакам да упатам еден апел да се поведе ред кои се тие луѓе, зошто го прават тоа во крајен случај, затоа што ние уредно поштено си плаќаме се. Одржување на гробиштата на Водовод, нели, тие ни наплаќаат влез на гробишта, кој ќе почине некој, кој се прават споменици, исто така влезни се наплаќа се. И сега сме погодени од овој момент. Значи, тоа е повеќе чувствителна тема, отколку што е од финансиска гледна точка. Директорот на Водовод, Лјупчо Папазов, рече дека имаат поставено стражарска служба кај Стопански двор, непосредно до гробиштата. И дека ова не е првпат да се случуваат немили настани, затоа што повеќе пати се кршени и надгробните споменици на починатите, каде што службата ги има фатено сторителите. И за ова ќе преземат посериозни чекори да се зачуваат гробовите.